Секогаш на крајот од годината се сумираат резултатите за сработеното. 2023 година во поглед на работењето на Општина Кавадарци е мошне значајна. Значајни капитални проекти, меѓутоа и се продолжи со промена на ликот на целата Општина, како на градот, така и на населените места во Општина Кавадарци. Циклусот емисии «Го сакам Кавадарци» го отсликува токму тоа, работењето на институциите кои што се надлежни да ги спроведуваат програмите за работа на Општина Кавадарци. Меѓутоа, секогаш активен во давањето идеи, предлози и освојувањето на овие програми е градоначалникот на Општина Кавадарци. Наредната емисија «Го сакам Кавадарци» е реализирана токму во кабинетот на градоначалникот на Општина Кавадарци Митко Јанчев. Градоначалниче, благодарам што еве издвоивте време да реализираме една емисија во која што ќе го отсликаме работењето на Општина Кавадарци, а Бога ми има и што да се каже во поглед на активностите. Благодарам и на вас, на медиумите кои што еве организиравте вакви емисии да имаме, за да нашите сограѓани сепак ги слушнат сите сектори, јавни предпријатија и целовкупното работење на Општина Кавадарци. Реков во најавата дека Општина Кавадарци е активна на сите сфери, на сите полиња и во отчетот дадовте образложение за се она што е реализирано. Еве, каква е оценката за почеток на оваа 2023 или во изминативе две години како напредуваше Општината? Задоволни ли сте како градоначалник? Така, според она што беше и очекување на нашите сограѓани и на дадената максимална поддршка во делот на изборите за вториот мандат и еве точно на завршение на половина од мандатот, јас сум задоволен, верувам дека и граѓаните се задоволни за тоа што нашата програма со давањето на отчетот е 95% исцрпена и завршена и многу други работи кои што не беа вметнати во програмата ги реализиравме. Значи, онаа динамика која што имавме на движење и експанзија на развивањето на Општина Кавадарци продолжи со, да не кажем, и подобра динамика. Тоа го кажуваат нашите резултати, нашите проекти и се она што е кажано во делот на нашата и предизборно ветување, меѓу тоа и секојдневие кој што комуницираме со граѓаните. Значајни капитални проекти се реализира. Тука е градскиот зелен пазар, тука е петата мини хидроцентрала. Што значат овие проекти кои што ги спомнав, меѓутоа и оние кои што се реализирани, а се капитални и од големо значење за Општината? Така, јас би сакал да збориме за последниме две години, што е втор мандат званично во мојот дел на Општина Кавадарци, како градоначалник, како совет и она што предизборно го ветуваме на нашите сограѓани. Ако дозволите за кратко, јас би ги кажал оние поголеми проекти кои што ги завршивме во ове две години. Во делот на инфраструктурата претежно, знаете и сами дека Кавадарци движе во една комплетна реализација на деталните урбанистички планови и една комплетна урбанизација на сите неизградени, непробиени или недовршени улици, булевари, тротоари и сите пристапни патеки кои што водат до Општина Кавадарци и до град Кавадарци. Тоа за прв пат се случува? За прв пат се случува, тоа ни е најголемото посветеност и енергија за донесување на нови експлуатации, донесување на нови левари, они е по 30, 40, 50 години, малата нешто не беа и заборавени и не очекуваше никој да бидат завршени. Ете, ги вратишме назад, се завршуваат и тоа е еден благодет за Општина Кавадарци. Тука би кажал само дека за цел тој благодет да се случи, тоа е што Општина Кавадарци успеа во 22 и 23 година, со овој втор мандат, да донесе 19 урбанистички планови. 19 детални урбанистички планови на територија на Општина Кавадарци, вака информативно за граѓаните. Можем да кажем во последниве 14 години дека не се донесени толку детални урбанистички планови, а и на ниво на држава е рекордно ниво на планови. Баш ке имаме донесено многу урбанистички проекти во села. Малата не веќе немаме село без детален или урбанистички план, урбанистички програми, каде што тоа е и базата за развој на самата општина и развој на целокупната инфраструктура и дигењето на населението на повисоко ниво. Ја би ги спомнал некои од покрупните улици кои што се завршува.
Улица 24 мај, таа е со вредност од 24 милиона денари, паралелно на улица Шишка, која што беше проектирана повеќе од 20 години, не спроверена, не направена. Сега, значи, Глишиш комплетно се спои со град Кавадарци, паралелно со улица Шишка. Запален булевар во двете фази, што го работевме од после градската капела, новиот влез во Кавадарци, значи се до Кавадарички Желков дол, 50 милиона денари во двете фази, една сериозна инвестиција и краци на самиот булевар, значи буквално така нареченото коински дупки или местната задруга, урбаната задруга, задругар и слога веќе добија нова населба, буквално. Таму е целосно променет ликот. Апсолутно, значи и подземно, и инфраструктурно, и комплетно сулично осветлување. Улица Домовица од две фази беше завршена, како улица комплетно се заврши, сега се спои со Голеоток и со улица Дисанска. Таму, знаете, едно слепо грло, кај што нема пристап буквално луѓето, а малта не таму се над 50-60 кучи кои што живеат и секојдневно функционират. Улица Лазо Асијата од 23 милиона денари, која што многу време се чекаше, комплетна инсталација, вода, атмосферска канализација, асфалтирање заедно со улично осветлување и сега се направи и тротуарите од пред неколку дена, значи комплетно завршене на булевар кој што наликува на една нова комплетна населба. Ке го растерете ли овој булевар со бракиот во тој дел од градот и значи ли тоа дека градот ќе се шири во тој правец кај што е Лазо Асијата? Па така и самата урбанизација, значи над улица Лазо Асијата и испод неа се индивидуални домовиња, претежно приватни плацови, каде што очекуваме да се движи таму развојот на градот и нормално совршеното решение го растеретува комплетно како алтернатива, односно Лазо Асијата доаѓа паралелна улица на Методија Џонов Џикот како главен кровопроток на цела населба. Улица Бел Камен, тоа ти е над Тиквеш или надградба Промет, кај што комплетно се изградија повеќе улици со 10 милиона денари инвестиција, со тротуари нови, со подземна инсталација. И многу битно да кажеме, да не ги повтараме, сите улици кои ќе ги градиме комплетно со подземна инсталација, надземна инсталација, значи до улично осветлување, хоризонтална и вертикална сигнализација заедно со сопрочаен проект. Значи не оставаме на случајност ништо и не оставаме да тоа во некој едно време биде, да речеме, занемарено од било која страна. Би ги спомнал трите сали кои се веќе отпочнати, одлични средства на општини Кавадарци, во село Возарци, село Сопот и село Марена. Тоа се три спортски сали, каде што подрачните единици на самите школи, подрачните школи добиваат спортски сали со вредност од 75 милиона денари и со тоа веќе завршуваме да нема ни едно образовна институција да не поседува спортска сала. Тука сме меѓу ретките во државата кога е во поглед обезбедување на вакви спортски објекти за сите училишта. Апсолутно, да, тоа е еден многу голем благодет и придобивка за самите ученици од најмала возраст па до она што значи развој. И во село Дреново, во 24-та сега е ставено, 35 милиона денари, градење на спортска сала и простори за самата местна заедница. По плачувањето во две години, во 2022 имавме од 10 метри квадратни и некаден 22 во село имавме 13 метри квадратни по плачување, што воопшто не е малко, не ги занемаривме ни селата урбано да се средуваат. Новиот кеј, што веќе знаете, по завршувањето на Ваташа, по завршувањето на Слога Кејот, сега го отпочнавме од Видиос Медиски, па се до новата болница, кеј ќе имаме комплетен кеј, со 53 милиона денари инвестиција, таму пошто немаше никакво уредување, ниту мајор, ниту минор, комплетно се уредува, комплетно се добија и шеталиште и мислам дека тоа продолжение уште 700 метра на самиот кеј до самата нова болница, каде што веќе и вон градот го фати в перечното корито. Атмосферска канализација во село Возаци заедно со фекална канализација и комплетно асфалтирање, кое што е село Возаци многу време го чекаше тоа, со 22 милиона денари инвестиција моментално се работи. Очекуваме според временските прилики за 3 до 4 месеци да биде завршена. И еден благодет за Возраци, предходно беше така исто завршено во село Сопот, по примерот на Возраци. Би ги спомнал проект од КФ Германска банка заедно со Сојузна Република Германија од 2,2 милиона евра. Она што успеавме централно, новиот центар, Ваташа, Марена,
комплетно да завршиме 8 проекти со 2,2 милиона евра со комплетна атмосферска канализациона водена мрежа и нормално уредување до дравореди, асфалтирање и тротоари, каде што се доби трајно решение во делот на добивањето на една подземна инфраструктура, што и текако е битна за граѓаните, пошто порано идевме до ситуација при обилни дождови, да имаме повеќе од 17-18 кучи поплавени од самата канализациона мрежа. Сега веќе тоа е заборавена работа, односно минато време. Имаме за решавање само уште на две локации, такви покритични места и мислам нека граѓаните ќе бидат спокојни комплетно во делот на канализационата и атмосферската канализација. Во соработка со Светска банка во вредност од 65 милиона денари се изградија повеќе улици низ градот како Илинденска, Дисанска, Димтангел, Габарот, што предходно се асфалтираше и колекторот се смени од страна на комуналец. Видео Смилевски, така да сега се земе во работа, Джорджи Соколов и дел од 25 мај. На што се комплетно големи проекти кои што се завршува. Пазарот, кој што е текако ја доби својата функција по 6 години со 130 паркиралишта, со повеќе од 170 тезги и едно квалитетно пазарење за сите луѓе и најбитно тука што успеавме помладите генерации да ги вратиме на пазарот среда, петок и недела претежно, за да соодветно пазарот и тоа кажува дека пазарот ќе има оправданост комплетна и нормално ние ги гледаме и приходите од пазарот, нас и на самото јавно предпријатие кое што го даравме на користење, меѓу тоа и на самите наши жители, промет и приход на самиот пазар е доста пораснат. Општина Каваци добро се снајде во енергетската криза, затоа што успеавме да изградиме петта мини хидроцентрала при Лукар, кај што добивме 150 киловати мощност на час производство и поставивме на 10 институции по 20 киловати, околу 200 киловати фотопанели за производство на електрична енергија, што и текако направија заштеда на образовните институции, на општината, на спортската сала. Сите тие заштеди се претворија во некој начин можност за да ги оприходуваме и да таа енергетска криза ја поминеме што полесно и покрај стандардот кој што моравме да го запазиме на вработените во јавните пријатија и во општината, со покачување на платите, со давањето на К15 и сите работи, а при тоа даноците и сите работи да општината не ги изголеми, односно останеме на исто ниво како што беше 20-та, 19-та, 18-та и сите други години уназад. Јавно-приватно партнерство се бараше од предните мандати за петата хидроцентрала. Судојање ваше тивте оваа стапка и одлучивте ЈПК Комуналец да ја гради. За оваа дистанцијални сте од ваквата одлука, бидејќи носи приходи за јавното предпријатие, меѓутоа и од голем благодет за кавадарци и кавадарчани. Па ја не знам дали некој од бизнис секторот воопшто не посакува да има хидроцентрала, веројатно дека секој сака да има хидроцентрала. Одлуката претходно беше јавно-приватно партнерство да се граде. Јас ќе бидам тука објективен максимално и градењето на петта мини хидроцентрала кошта се 340 000 евра. Ева веќе две години скоро во функција, а за година и два месеци по очекување да сите ќе биде вратен комплетниот заем кој што се изгради централата. Така да за три години ние вративме централата и сега наредните уште 30 години ќе ни биде во функција само на приход. Така да, ако гледаме од обществена одговорност, ако гледаме од приходи на општината, и како е добрата инвестиција што стана на општината Кавадарци, и сите приходи доаѓаат во самата општина. Тоа е пак, ќе кажам, може би од една страна многу голема одлука, меѓутоа многу битен момент за јавното предпријатие и за општина да има дополнителни приходи, освен стандардните приходи кои што ги поседуваме. Би се навртел, би кажал, во делот на спортот. Сами знаете дека спортот во општина Каваци се издигна на многу повисоко ниво од колку што го имавме во изминатите години и со кошарката, и со ракометот во Евролигата, и со фудбалот во Прва лига. И тоа го покажуваат и нашите наивачи, и нашите подржувачи со нивната присутност. Се изгради уште една трибина, комплетно се реконструира фудбалските игралиште.
Во фаза се три игралишта се реконструираат во Глишич, во Дреново и Јасменче се реконструира. Така да мислам дека во тој дел имаме комплетно прав поводок. Изградивме гимнастички моторички парк со 3 милиона денари во градскиот парк. Се изгради памтрам патека која што е така по-андралинска со 3 милиона 600 000 денари за велосипеди, за скейтисти, за рекреација. И сите други финански средства кои што 23-та година ги одвои Обштина Кавалат за клубовите беа 18,5 милиона. Не заборавајте дека тоа пред 6 години беше само на 2 до 3 милиона денари на годишно ниво одвојување. За 24-та година Обштина Кавалат има извоено 34 милиона денари за спортот во Обштина Кавалат. И за индивидуалните спортови, и за колективните спортови. Така да сите спортови се подржуваат со една максимална подршка. Изградивме спортски објекти во делот на Сабликовални, во Сопот, во Марена. По фазата на тоа, че го реконструираме и Габри игралишто Вача, и во Габри се изградат нови Сабликовални, и во Дреново сега кога се заврше. Така да мислам дека не само во футболот, него во сите други спортови се инвестира соодветно со тоа што имаше много реконструкции од Партизан салата, па се до друго што успеавме да го реконструираме, да го изградиме во Обштина Кавадарци. Преко Агенцијата за млади и спорт отпочнахме за изградба на нов затворен базен, кој што веќе е во фаза и очекувам лично за наредната учебна година, септември месец, за тој базен биде завршен и да децата веќе влезат во една повисоко ниво на образование, меѓутоа и на прав смисъл на спортот, а тоа да добијат и пливање и вештини кои што сами ќе ги поседуваат и ќе ги учат со самиот затворен базен. Обштина Кавалат е во завршна фаза и за изготовка на ски патека на местноста Михајлово, тоа е над Карилота, со одобрени од 500 метра должина, со 75 метра ширина и заедно со спортскиот центар Јасмин, че треба таа жичаричка да ја изградиме и да еве, како што оваа година веќе имаме снег, чинја таму снегови, да можат децата да учат и скијање, затоа што на само 30 км ги има тој благодет кој што некој друг го нема, само треба да го искористи. Кавадарци доста води грижа и за најмладите, а тоа се покажа со изградбата на детски паркови, речиси, во секоја населба од општината. Значајни се тие проекти со оглед на тоа дека е простор за рекреација на најмладите, меѓутоа и они од третото доба. Многу, многу битен момент за тоа што Општината Кавадарци во 22 година ги изгради, баш ја ги пред мене, да ги видам точно негде, 12 детски игралишта, качиња во градската средина, значи комплетно оградени со соодветна подлога, со соодветни реквизити и по селата се изградија 4 детски качиња с такви игралишта и на неколку други локации, како Парк Полана, Парк на Револуцијата и други места и потроши 22 милиона денари средства за градење на тие повеќе од 30-тина детски качиња кои што и текако ја оправда целата ситуација, затоа што децата се најбитни да може малски да се развиваат, да бидат безбедни, а нормално со нивите родители, со нивите баби или било кој да може тука да бидат во близина на самата локација. Фитнес прави се поставиве на неколку локации. Сами знаете дека поставивме повеќе локации до местността Моклиште и на самата пешечка патека. И по примерот на таа патека, сега во фаза во 24-та сме за изградба до Марена на иста патека, во делот на велосипедски или повеќе најменска и до Дрекслер Мајер. Така да најмладите воопшто не се запоставени. Туристичкото вовче кое што го земавме да биде рекреација, ете да биде атрактивност. Мислам дека во делот на спорт и рекреацијата сме во една добра насока и дека младите се тие кои што треба најмногу да ги негуваме за да стигнеме до она покасно време или кои што ќе треба па и они да ни вратат нас.
Во лето Кавадарци немаше вода за пиење, горлив проблем за кавадарчани, рестрикции и така натаму. Меѓутоа, овие години такво нешто не се случува. Во каква кондиција е градоначалниче водоводот Лукар и се планирали реконструкција на главниот цевковод со оглед на тоа дека долги години се поминати, меѓутоа се води максимална грижа водоснабдувањето да е редовно и квалитетно, а тоа е случај овие години. Така. Лукар заедно со Стара Лека се во една стабилна издажност околу 290 до 320 литри во секунда вода, меѓутоа знаете дека таа вода ја делиме со општина Негодино. И Кавадарци добива негде околу 250 до 270 литра во секунда. Со реконструкциите кои ќе ги направивме претходно со 700.000 евра грандот што ги имавме и со овие последни во 2,2 милиона евра, загубите драстично се намалија во општина Кавадарци по однос на изгубена вода или вода која што претходно не сме имали евиденција дека има дефекти и некакви загуби. А тоа е резултат квалитетно и навремено водоснабдување. Тоа воедно придонеси да не се троши вода непотребно или да има загуби и да нашите акумулации се ги бидат полни. И во најсушните години, како ланста година, оваа година Кавадарци немаше нигаш рестрикција за вода. Напротив на тоа, направивме нови 970 приклуци. Си земавме оврска како нигаш до сега, да, Брушан и Брушанско добија вода за пијење, прв пат добија тие 700 викенци, село Дабниште добија прв пат, Моклиште со Мокличко добија прв пат вода за пијење, регуларно со бројила, со сите работи кои што јавните предпријатија ги зема за оврска и таа не е лесна оврска да едни населби такви се водоснабдуваат редовно со вода, а при тоа не нарушивме ников концепт на градското или приградското население во делот на самото снабдување со вода. Тука имаше многу негодување кога се најави дека ќе се пушта вода и за населбите на Теквешкото езеро, дека градот ќе биде жеден, дека ќе се намали, меѓутоа тоа не се случи. Гере, не направиме ништо на памет, не направиме ништо без анализи. Значи, се што правиме, правиме со од добро подготвени физибилити студии, добро подготвени анализи врз основа на самата потрошувачка на вода која што плюс би се јавила во делот на новите приклуци. Така да, еве јас ги уверувам сите граѓани дека нема потреба за загриженост и ето тоа се покажа две години дека нема потреба за загриженост. Нормално ги повикувам сите рационално да ја користат водата, а тоа се случува и на Брушан и Брушанско, каде што тие викендици се ограничени на некој начин до 20 до 30 метри кубни вода месечно. Доколку ја помина драстично таа граница, или е злоупотреба, или е дефект, или некој намерно го прави тоа, и така да тука имаме право да реагираме и да луѓето не плаќаат вода непотребно, или па не ја злоупотребуваат за полнење на базени, за вадење на бавчи и ред други ситуации. Главен цевковод го спомнавме, во добра кондиција е како главен цевковод, катодната заштита што имаме редовно ја контролираме и она што е во наши рамки, можности, вентили, воздушни и контрола на самите цевководи се врши во редовна контрола. Меѓу општина Кавадарци заедно и со општина Готино и Росмач мора да размислуваат за дека понатки мора да се почне со градба на паралелен цевковод, затоа што овој цевковод веќе е повеќе од 50 години и сигурно дека еден ден ќе се случи поголем дефект. Да, не, не, Боже, до сега не сме имали поголем дефект на самиот цевковод, со тоа што регулацијата на водата и на самите централи е во одлична, добра ситуација. И морам да признаем да кажам дека тука е и самата скада систем која што наследивме од претходното руководство, која што како скада систем е еден многу значителен момент, да секаден притискот биде усогласен, без разлика во која зона на живеете, дали средна, ниска, висока, едноставно тоа биде сорегулиран притисок во делот на секое семејство. Кога дојдовте за градоначалник, во неврзан муабет со нас новинарите, кажавте дека не е во ред да има ургенции за прием на децата во Граденка. Еве, во 2023 година тоа не е случај. Сигурно нема ургенции за прием на дечиња во Граденка. Задоволни ли сте од тоа што сите дечиња од општина Кавадарци имаат место за згрижување во Градинка? Па нема
поголеми услови од тоа што може општината да ги овозможи. Ќе го кажам податокот, негде околу 400 до 600 дечиња нас не беа сегашна листа на чекање. И тоа, ако кажа, точно се сечувам кога, уште првиот мандат, кога бев во кампања и кога често луѓе сретнуваш, претежно млади родители, и замолуваат да, еве, детово се стави на листава, да се влезе во градинка, и јас со тоа би бил наклонет кон тебе. И тоа е еден незгоден момент каде што треба да едноставно ургира за некоја работа која што мислам дека Обштиника Ваци можеше да реши, и ја решивме. Сега во моментот нашите капацитети со 1400 до 1500 дечиња, и буквално малте немаме дете кој што чека за во градинка. Тоа се покажа и многу добрет пример со градењето на сите градски градинки, меѓутоа и со клоновите кои што ги имаме во Марена и Возраци, сега во Дреново е во завршна фаза, и во Сопот. Така да сите развиени села и потреби кои што ги има, и самите жители од тие села, како Сопот, Марена, Возарци и Дреново, нема да имаат потреба дечињата да ги возат или разносуваат со километри, него домаш се вика, че имаат една градинка каде што многу добро влијае на децата и за предучилишно воспитување, меѓутоа и за сгрижување за родителите да може да си ги обавуваат своите оврски. И самата градинка Раде Поцева кај нас вече година нивото и во делот на енергетска ефикасност, во делот и на квалитетот, така да покажувањето на тоа е дека, па мислам дека сме единствена општина каде што нема ред на чекање, освен со општина Карбинци, мислам дека таму па за жал нема дечиња. Раселеността е голема, нема дечиња никој од општини како што е Кавадарц или други, со над 37-8 жители сме единствена која што нема листа на чекање за градинка. Меѓу ретките општини кои што обезбеди оброк за секое дете од прво до пето одделение, овој проект успешно функционира, децата задоволни од тоа што го добиваат, меѓутоа и оно од што се водевте дека е многу важно децата кога растат да имаат иста исхрана за да нема раслојување и поделби во поглед на тоа кој што јаде на училиште. Така. Морам тука да кажам, да потенцирам, значи кога ги градевме образовните системи овие 6 години, дека сите училишта ни се комплетно реновирани, и основни, и средни, од тоалети па до кабинети, и до самите училници, па и енергетска ефикасност, и фотопанели за производство на електрична енергија, и ред други работи кои се најнеопходни за учениците. Јавниот превоз кој што го земавме директно да го вршиме, многу се подобри квалитетот на јавниот превоз. И кога дојдов по ситуација да ние размислуваме за подобрувањето на условите на децата и на сите оние кои се најмили, а отпочнуваат со образование, нашата одлука беше од прво до пето да се добие бесплатен оброк за секоја дете. Тоа го овозможивме, тоа е функционира на дневна основа, и 1810 дечиња добиваат секој дневно оброк, и мислам дека е голем благодет. Ова е вака за краток пример. Последната средба што имав пред неколку дена со амбасадорот на UNDP, со амбасадорот на Шведска, беа односно така пријатно изненадени, и само да не изнам кажување дека беше во Шведска истиот систем функционира за бесплатен оброк на самите деца, и е дека многу позитивен, не само заради тоа што навремено се хранат, меѓутоа и во социјален момент каде што сите дечи јадат иста храна, се дружат заеднички, а буквално има некои родители кои што на сабајли не се во можност да им спремаат на децава за да поедат на училиште, поготово и најмалите од прво до пето одделени. Тоа не е добар проект. Тука, еве, јас би спомнал, би дал малко значење на опозицијата, каде што често не критикува, вика, вие спомнавте оброк за секоја дете, давате банички, давате јогурт, давате банани, давате мандарини, давате сендвич. И јас пак ќе ги повикам, еве, да не повторувам емисијата, доколку мислат дека може да најдат подобар доручек, да ни го пратат во писмена форма што значи доручек. Значи, доручек според мене не може да биде ништо друго освен доручек, и тоа е тоа кое што значи бесплатен оброк за секоја дете. Општината троши на годишно ниво 20 до 22 милиона денари средства за хранењето на сите тие дечиња од прво до пето. Голем е благодетот,
тоа може би требаше и порано да се отпочне цела ситуација, меѓутоа ни ги што е доцна. И равноправност на дечињата нас не е многу битен момент за да можеме да ги изградиме во една нормална социјална средина. Подготвувајќи се за емисијата, ги анализирав буџетите на Обштина Кавадарци. Она што е впечаток е дека имаме неколку кратно зголемување споредено со годините пред вашиот прв и втор мандат. Меѓутоа, ако споредиме и 2023 со 2024 предлог буџетот, повторно имаме значително зголемување, а исто тоа и со првите години 4 од вашиот мандат. На што се должи градоначалниче тоа? Имаме зголемен обем на комунална изградба, зголемен обем на трошење на пари, меѓутоа и зголемен буџет. Значи ли тоа дека дисциплината кај кавадарчани за плаќање на давачките расте, или сепак даноците не се доволни за сета оваа комунална изградба што ја имаме сите овие години? Јас само би сакал на работа тука да не биде јасно и на граѓаните и еве на нашите гледачи кои ќе гледат во оваа емисија, дека данокот на имот од физички лица и во 23-та, и во 22-та, и во 19-та, и во 15-та било малтене 90% со иста сума. И целовкупниот данок на имот, сите физички лица е 27 милиона денари. 27 милиона денари на годишно ниво е изградбата само на 20 детски игралишта. Така да во вкупниот буџет, во вкупниот основен буџет, данокот на имот учествува само 5%. И не можеме да кажеме дека предходно не се наплачувал. Да, 100% предходно се наплачувал, кавдарчани биле сегаш дисциплинирани и сега се наплачува 100% со усогласувањето по квадратурата што ги имавме и по намената на објектите. 27 милиона денара се незначителни во ваква ситуација на ваква комунална изградба. Од каде ќе кажете сега таа комунална изградба, па како дојдовме и така натек. Со моето доаѓање, Обштина Кавадарци имаше вкупен буџет 180 милиона денари. Сега има вкупен основен буџет над 500 милиона денари. Токму тоа е тоа што го спомнав, да, деталната урбанизација од на 23 урбанистички планови само за 3 години, носењето на новиот генерален план, носењето на нови детални планови во новите насоби и подигањето на конкуренцијата. Ако земеме во обзир и се вратиме назад 5 години, знаете во Кавадарци дека само една компанија градеше колективно домове. Сега градат 7 компании. Дигењето на конкуренцијата, ставањето на целокупното расположливо земјиште во делот на инфраструктура и во делот на градење ствара конкуренција. Самата конкуренција дава мотивација за подобри цени и за потребата на граѓаните да може да понавремено си ги остварат своите замислени работи, дали сака да си купи стан, дали сака да си купи деловен простор, а сето тоа создава дополнителни приходи на општината во делот на плаќањето на комунално редување или комунали, плаќањето на данок на имот, кој што ќе се зголеми во едно време како трајна вредност, и развојот на економијата. Ако Обштина Кавадарци имала 180 милиона денари, сега има 550 милиона денари, односно основен буџет, тоа е подигање на економијата. По таа подигање на економијата, тие средства 80% завршуваат пак во Обштина Кавадарци, во сите оние компании кои што индиректно парципират или учествуваат во работењето на општината како таква. Успеавме многу проекти да донесеме од страна и јас можам да кажам дека во првиот мандат бевме многу поддржани и од централната власт како проекти за тоа што го искористивме во моментот. Јас сегаш сум со таква помисла, да секој треба да го искористи моментот. Ако си порано, си рано, ако си подкасно, си касно. Успеавме да го искористиме моментот. Успеавме да земеме солидни, добри проекти преку централната власт само со една аргументација за тоа што бевме ние спремни урбанистички, работевме будно и работиме будно по неколку повеќе часа од колку што некој работи друг, и нашата администрација и јавни предпријатија се ажурни. Ажурноста наша и способност доведе да тие проекти завршат во општина Кавадарци. Знаете како тоа, како нешто на аукција кога го взимате, ако успеете, ќе го купите. Ако не успеете, нема да го купите.
завидувањето на други општини во делот на тоа што добива општина Каваѓаци е нескромно и некоректно, затоа што општина Каваѓаци не добива ништо повеќе од тоа што на некој друг му следува. Едноставно, навремено, заслужени си ги завршили своите работи. Така го добивме и градскиот базен, така го добивме сега од почетокот на изградба на 24-та домот за лица со телесна попреченост, така ги добивме и мостот во Вача, така ги го добивме и многу други проекти кои што успеавме навремено да ги аплицираме и за сето тоа да се добие финански средства, меѓутоа не е само да добиеш проект и не е само да ги добиеш финансиски средства, тука многу пати се натегаме, поготово сега со оваа гарнитура на опозицијата во Каваѓаци, како тоа централната власт го дала, како тоа локалната власт го земала и обратно. Тоа за мене е едно исто. Зошто? За тоа што аплицирањето на проектот и одобрението на градето е 50% што тоа што ќе го заврши како работа. Ајде да ти го дадат проектот и да ти ги дадат финансиски средства, доколку си неспособен, заедно со администрацијата, нема да го искористиш. Буквално, многу работи треба да се среда за тој проект да биде реалност. Така е примерот со градинката Сонце, која што е ново изградена, околу 19 милиони денари, че обштината потроши за експроприација за да се отпочне со градба. Да, многу пари потрошиме. Улицата Димката Габерот, пак околу 17 милиони денари за сите оние подземни работи кои што се работеа пред асфалтирање, што значи обштината треба да кофинансира. Ако не беше способна и во состојба да ја реконструира самата улица во делот на фекалниот колектор и водоводната мрежа, како тоа ќе се асфалтираше некој кога утре треба да копме асфалтот. Или ако ние земјишто не го земевме со експлоатација, не го платевме и не успеавме во тоа, ниги што има да се изгради градинка. Така да мислам дека тие се поврзани работи кои што треба заеднички да ги водиме. Централната и локалната власт во интерес на граѓаните. Само во интерес на граѓаните и мислам дека не треба да влијае која води централната власт. Утре може да се сменат начисто работи, може да биде Каваѓаци, не знам, од една партија, централната власт да биде од сосема трета партија, тоа не значи дека треба да не се функционира. Апсолутно напротив, треба да се работи во делот на интерес на општината. Знаете, ние сме земјоделски град. Кај што успеавме, значи, буквално е сега, ако спорим, може би 3 сата емисија да правиме, значи, немаме момент кај што немаме чепното нешто. Во земјоделието, во делот на агрометеоролошките станици, за подобрување на земјоделието, во делот на едукација, во делот на давање рака на сите виндарски визби, вклучувајќи го тиквеш кој ќе го вратиме да биде адекваци. И тоа се покаже како добар податок за тоа што ако не е тиквеш, веќе ние немаме винарска визба за на некој начин готов производ вино кој што е внесен во производство. Едноставно сите други се на 70% наливно вино, а целото на производство на нашите грозе не е наливно вино. Тука да не ги поврзуваме, регионалниот вински музеј, туризмот, сите работи кои се сплет на околности за нештото да тргне напред. Семејните винари кои што и така ги помагаме, подръжка, да. Па ги препозна и владата како такви, па сега и владата ги подржува, шо е за почет, за поздравување. Меѓутоа, сето тоа помина преку наши раци, помина преку нашиот совет и помина како идеја која што ни го реализиравме и спроведивме за општина Каваѓаци. Ако го земеме јавниот превоз, е сега, пензионерите добиваат бесплатен јавен превоз, дечињата од основно средно образование добиваат јавен превоз. И ако еве вака земеме да се негодуваме и речиме или прашиме зошто баш сега државата не го даде интернатот во Владени, кога интернатот беше 4 милиона денари влезен во минус. 5 плати немаа земено. Ја не испаднав телевиз да кажам, еве, за губарите, државата ги дава на обштините, него си ја преземав во врста која што имам по закон, си го регистриравме како јавна институција, си даровме средства, ги поминавме сите 5 плати за останати, ја исплативме електричната енергија како за останата електрична енергија и сега одвоивме 4 милиона денари за наредната година за реконструкција на самата интернат. Сами знаете дека ако не функционира интернатот и ако не го реконструираме, ако немаме дечиња од страна, надвор од Каваѓаци, нашите две стручни средни училишта ќе бидат во колапс. И тогаш веќе ќе загубиме многу и затоа тука не треба да се нагодуваме и политизираме. Дали не треба, напротив, дај се фатиме за работа, да си ја завршиме својата работа, а после граѓаните ќе ценат и ќе оценуваат. Јас можам само едно да кажам дека целокупниот наш систем и од бројот 13300 и спуштањето на нивото на јавната администрација
на директорите на јавните предпријатија, на вработените на пониско ниво, а не на недопирливост, вклучувајќи и мене како градоначалник, и јас сум спуштен на ниско ниво, на секаков начин може да се стигне, дали телефонски, дали се закажано, за да ние разговараме и парципираме со граѓаните. А подигањето само на самобендистеност и подигањето на егото придонесува до еднаквост на нула. Таа наша нула не ни одговара на општината и на општеството. Им треба граѓани кои што ќе ги водат како директори или ќе бидат. Дали ќе бидат администрација во интерес на самите граѓани. Знаете тоа некој кога пошел во Германија и кога придвижение секој утро многу луѓи му викале Морген, Морген и викале, кај ме познаваат сите овие? Така да не треба да се познаваме за да си кажеме добро утро, не треба да се препознаваме политички за да си учиниме, него треба само да си бркаме својата работа и мислам дека нема да сгрешиме како нас. Тоа е во интерес на граѓаните. Се реши и уште еден хаос, тоа беше хаосот со паркирањето. Градот веќе, барем централното градско подрачје во со друга слика, пазарни денови, меѓутоа не каде ќе се остави колата или каде ќе се паркира. Значи се смени и тука ликот на градот. Задоволни ли сте тоа како функционира? Градскиот паркинг сум задоволен од луѓето прво што работат тамо, се обавуваат својата работа соодветно, честно, поштено, изложени на атмосферски влијанија, изложени на сите предизвици. А сум задоволен од граѓаните кои што го прифатија како такво и културата и нивото на град ми се дигна на повисоко ниво. Градскиот паркинг не е со символична цена. Со символични услови. Опозицијата вели сепак е скапо и за превоз и за паркирање. Значи, ја да сум опозиција, ќе кажам дека е ефтино да сум опозиција. Значи, ако е 20 денари час и 30 денари во централно градско јадро скапо или можноста за 8 денара за месечна карта или годишна карта за станање, не знам тогаш што е скапо, што е ефтино. Изгледа која би била целта на организирано паркирање доколку не можам да разберам, значи ништо нема бесплатно за тоа што мора да биде евидентно. А евидентно е тоа за да може да функционираш. Ако има нешто поевтино од тука, јас баш би сакал да го видам тоа. Они викаат дека градскиот превоз е скап, 145 денара билет во еден правец, а едната вожња во време трајање е 40 минути. Па 40 минути да бидеш во автобус од Ваташа до Сопот, или од, не знам, Сопот до Рае саат време, за 45 денари, не знам како е тоа скапо. Али, еве, нека они го кажуваат тоа и ако имаат план и можност за нешто поинако, јас со драга волја би го прифатил. Меѓутоа, мислам дека тука нема простор за полемика и за укажување дали е скапо или ефто. Спредува Скопје со каваци, Битово со каваци, Штип со каваци, ама тие споредби што ги прават, не ми се не соодвет. Ништо поевтино не кошта во Скопје, за Скопје да биде поскапо, уделот на самата карта за паркирање или самата карта за возење или во Битово. Така да паркинг местото е трошок на јавното предпријатие за одбележување, трошок за одржување, трошок за обезбедување, трошок за регулирање. Така да ниедно јавно предпријатие не е формирано за добивка, ниту да акумулира, ниту да прави, него да врати назад на самите граѓани. Сами кажавте, основниот буџет се крена на 500 милиона денари, при тоа данокот на имот остана пак 27-20 милиона денари. Евидентни се тие бројки. Може да се видите на веб страниците и секаде. Многу е добро во општината што во секоја општина градоначалникот може да биде менеджер и има мерливост и има надправа. Е, тоа е правиот момент на менеджирањето. Сега нашата можност која што имаме тука и нашиот тим кој што го поседуваме како тим во општината, во сите други предпријатија, успеавме да направиме напредок. Ние сме на сам почеток, можем да кажем. Ако некој каже каваци изгради и се направи, е, не можем да го препознаваме пред 3 години, од пред 6 или било како, ја би кажал, сме на сам почеток. Прво, зошто би го кажал тоа? Тоа би го кажал за тоа што граѓаните морат лично да го осетат сето тоа во делот на нивната придобивка, а мислам дека тоа веќе го видова. И од улично осветлување и од сите други квалитети кои ќе ги вршиме према граѓаните. Од хигиена, од зеленила, паркови, градење на нови паркови, градење на секоја зелена површина, одржување на секоја зелена површина и тоа е лична придобивка на граѓаните.
Ако успеавме, сите деца ги сместиме во градинки. Ако успеавме спортот да го дигнеме на највисоко ниво. Успеавме бизнис сектор да го изнегуваме. Културата да ја дигнеме на високо ниво. Од културно лето до еден од најзначајните настани во цела држава, тоа е Тиквишкиот Грозобер кој се случуваше тука. Да подигање на културата во делот на знаменитостите. Тоа се спомениците на 12 другари бистите. Правење на спомен соба. Ставање на Страш Пинџур на споменикот на соодветно место. Пуштање во функција на работа на самиот куќа на Страш Пинџур. Градењето сега на великаните кај што се погребани, на уредувањето на самото место. Градењето на кружниот тек во име на Сашо Гешовски споменикот. Во Марена ни е план во името на Толев, Толов, мислам дека беше погинати од 2001, да и тоа го ретвизираме и го направиме. Значи, ние не измислуваме ништо, само негуваме она што е наше и сакаме да подигнеме. Гледате, значи, сето тоа што го правиме во делот на спомениците, не сме изградили нови споменици, него ги одржуваме и му даравме важност на старите споменици. А се што градиме ново, градиме во иднината на нашите деца. И базени, и градинки, дом за стари лица, дом за лица со попреченост, јавен превоз, развивање на селската инфраструктура, развивање за руралните средини. Се она што му е потребно. Тоа се она што е потребно за утре. А тоа што било за вчера, ние го негуваме, едноставно традиционално го почитуваме. Што е во 2024-та, во која насока ќе се движи општината? Економски ќе јакне, најавивте привлекување на значајни брендови на ланци, маркети, вукавадарци, меѓутоа што со инфраструктурата, што со капитални проекти, бидејќи имаме повторно поголем буџет од 23-та. А патем буџетот го пишувате според потребите на граѓаните, бидејќи не запре праксата да ги контактирате граѓаните по урбани и местни заедници и да се водите од потребите кои ги имат. Сами сте сведоци дека секоја година, без разлика дали ми е 6-та година, 5-та, ние од месец октомври до ноември ги посетуваме селските, урбаните заедници и врз основа на тоа го сумираме и ги собираме барањата и потребите на самите граѓани. Сето тоа го ставаме во она што треба да го имплементираме, го претвараме во финансиска конструкција, во буџет и го, најбитното, ние тоа реализираме. Не само да го запишеме. Не само на хартија. Не само да поидеме. Многу ретко е некарен, пак ќе кажам, нашето оперативно работење, заедно со директори на јавни предпријатија, раководители на сектори, начело со градоначалникот, да појдат во секоја урбана заедница на непартиска, неповикана средина, него на објективна средина да дојде било кој да разговараме за цела тоа ситуација. Многу пати некои луѓе ќе кажат, што си губиш време, зошто одиш лево, десно? А мене основна водилка ми е тоа. Ако ја изгубиш реалност и допрената точка со реалниот живот, а тоа се нашите сограѓани, тогаш тешко да останеш човек кој што ќе бидеш објективен и ќе знаеш реалност. Тие, не дека немаме грешки или дека сме идеални, ми што знаеме да слушаме и да ги исправиме. Оно што кажете дека буџетот се дига, да се дига, меѓутоа во моментот сега би кажувал дека во тендерирање се домот за деца, односно за лица со попреченост, и ќе биде тендериран место на наредната година да се изграде. Затворен базен кажува дека отпочна со работа, патот од Бохула до Чемерско, ќе се заврши третата фаза, влезот од Чемерско до Чемерско и Бојанчиште до Блашница. Тоа се малте не, негде околу 2,5 милиона евра проекти кои што ќе ги реализираме 24-та година. Во делот на комуналната инфраструктурна изградба ги кажувам дека се отпочнати трите спортски сали, дека Дренаво го отпочнуваме во 24-та година и Возраци се отпочнува и тоа се 2 милиона евра. И сето тоа го ставиме ние како такво во делот на комуналната изградба ќе испаднат многу пари дека се инвестираат. Меѓутоа би ги спомнал јас според вака како што би ги цитирале и напишале, оние поголеми планирани проекти во наредниот период. Изградбата на трговски центар Кавадарци мол или Little America веќе е отпочната и очекуваме наредната година до месец март, односно април, биде карабина завршен, а наредната година септември имаме
некаден вече и отварање на тој мол. Тоа ќе придонесе да многу брендови дојдат тука во општина Каваци, а меѓу тоа и многу наши сограѓани, близки, како од Велес, Евгелија, Прилеп и од пошироко, дојдат во општина Каваци и ги примамиме покрај прошетката во Трговскиот, дојдат во ресторан, дојдат во туризам, дојдат во Винскиот музеј, го заживееме Тиквечкото езеро и сето тоа е придобивка. Изградба на кружниот тек на Западен булевар излез од Кавадарци. Тоа ти е по завршувањето на четирите ленти, булеварот кој што го градевме, на Кајросман да направиме кружен тек, за да можат луѓето соодветно да свртуваат, пошто сега сите кои што свртуваат поминуваат преку две полни линии. Исто кај Дрекстер Мајл, пред Дрекстер кај Слога, ќе се изгради трета лента, со триаголно решение да и тука таа црна точка, да ја наречем кривирата и влезот у Слога, се реши да неаме, не дай Боже, во едно време некои проблеми. Велосипедска, пешка патека, повеќенаменска до Дрекстермајер и до Марена. Комплетно се завршат. Спортска сала Дренаво ја спомнавме. Детска градинка во Дренаво треба да отвориме јануари и детска градинка во Сопот. Знаете како се, си кажуваме детска градинка во Сопот. Да, во Сопот. Порано за ова свадби се прави. Како да ви кажем, али... Не присуствувате, не... градоначалниче, на отворање, го нема во Кавадарци, она традиционално сечење на ленти, па помпезни најави, субар... За мене тоа е завршена работа. Штом нешто се отвара и се пушта во оптик или во работа, нема што да правиме фешти, нема што да сечиме ленти, нема што лопати да кршиме. Едноставно тоа е завршена работа, од утре ден да функционира, нека е со среќа и продолжуваме напред. Во принцип сум човек кој што е во приватното и на мои лични објекти кои се градени во фирма и секаден, никаде не сум сечувал лента, никаде не сум ставил лопата, нигде не сум се радувал на камен темелник, ниту па на завршување на објектот. На завршување на објектот јас се восхитувам и сум исполнет во душа и во срце дека објектот се изградил и е функционален и е пуштен во функција. Исто така и тука со јавните објекти, немам намера ниту да злопотребувам, ниту да правиме фешти. Едноставно не геш на поголемите објекти, добро да се појавиме, да се го тоа на некој начин со граѓаните да споделиме радоста која што во себе ја чувствуваме, како радост. Согласно договорот кој што го имаме за заемот преку Светска банка, преку лавата, наш грант, ќе се заврши улица Ѓорѓи Соколов. Ѓорѓи Соколов од кај Видеосмилски десно, новиот кружен тек сега ќе се направи, и со Северен булевар. Таму се прошири улицата, ново асфалтирање комплетно и 25 мај кој ќе спомнавме комплетно ќе се асфалтира до Глиш. Пробивање на Велко Влафович кон Западен булевар заедно со атмосферска, фекална и канализациона мрежа. Тоа е кај сега спроти Света Петка, булеварот што излегува нагоре од Ујапа, ќе продолжи се до Западен булевар. Измеѓу екстра ливинки што ја гради изградава и вулканизирот, тука ќе се пробие булеварот и ќе спадне горе на самиот булевар. Во местноста Моклиште се поставува водоводна, фекална и колекторска мрежа. Од грковата чешма, зафаќање на базени, користење на водата, се до вата шо веќе од поштот колектор да се работат вата шо најгоре, нема да има куќа на населба или било кој што нема да има канализација и вода. Со тоа 100% ќе си го заштитиме речното корито и вливот на реката Луда Мара и те како ни е потребно тоа, за да можеме да го заштитиме како такво. Е ова, ќе го пуштиме на повеќе разгледување и на коментари од самите наши сограѓани, изградба на Бейбизо. На старото стрелиште, спроти Тикве стадионот, имаме предвидено и имаме проект веќе за изградба на зоолошка, ама на мала зоолошка или бейби зоо. Оно што значи инсекти, пеперутки, автокони, не знам, зајче, некоја шишаткичка, магаренце, нешто во тој дел да се изграде зоолошка, за да можат нашите дечиња да се запознават и со... Едуцират, едуцират. Меѓу тоа од аспект, ако лично се прашувам, се ова да не биде дека преодицирам, лично се прашувам во делот на зоолошките градини, мислам дека во светот изумираат зоолошките градини и е не пожелно да се градат веќе зоолошки градини, пошто
ете, етиката и према и према животните, и према сето, тоа примирува во нешто друго, али оставам сепа граѓаните да се произнесат и да го кажат тоа. Затворениот базен веќе е отпочнат со работа. Продолжуваме нека и од. Го спомнавме до самата обшта болница. Реконструкција на градскиот базен. Сакаме да го направиме комплетна со два топогана кои што треба да ги изградиме, да ќе бараме приватен партнер, да се малку модернизира отворениот градски базен. Картинг центар ќе изградиме во општина Кавалаци, поточно над Ваташа. Старото лозе на Шумарското училиште, тук ќе биде картинг центар за обука, за рекреација, за спорт на децата. Отварање на дневен центар за деца со последни потреби кои што спомнавме. Во тека дигитализација за наводнување на зелените површини, ова не е битен момент исто и на секој зелен појас, значи секаден ќе шиеме подземна инсталација за наводнување на дравија, паркови, зелени површини, жардинери или било што, ќе го дигитализираме. Што значи тоа? Таймер на... Таймери на време и на временски прилики. Нема да има потреба некој да пушти вентил, па го заборавил, па утре ден го сопрел и така натаки. Изработка на ботаничка градина и зелени кровови и вертикали. Тоа не исто еколошки проект кој што сакаме заедно да го водиме со UNDP и со Швеца Масада. Зафачење на Кавдаречки и Желков дол кај Западен булевар. Кај Западен булевар, Кавдаречки и Желков дол од една фаза се отворени до крајот. Комплетно зафачење нивно со цев кафи 1600 или 2000, порамнување и ќе дојадат користи површини како што и надолу предходно биле долови, сега се корисни површини. Велосипедската патека ја спомнав до Марина со 10 милиона денари. Улица Шишка, комплетна реконструкција ќе добие од спортска сала Партизан, па се до Северен булевар. Остана така. Не е во многу лош состојба, али имаме може да направиме. Кружен тек, уште еден сакаме да изградиме тука меѓу вид, односно меѓу булеварот Минчев, погранична полиција со Северен булевар. Затоа што нас проти знаете дека ќе се гради Лидал, тука ќе има голема фреквенција, сакаме превентивно да долуваме да се изгради. Улица 8 септември ќе биде комплетно реконструирана, Видео Спилески и улицата Другарска. Тоа се вака накратко работи кои се прават во градот. По селските средини секаден, по секоја селска средина скоро одвоевме каде милион, каде 2 милиона, каде 3 милиона денари. Со оглед на тоа што бара жителите. Со оглед на нивните барања и со оглед на нивните потреби, меѓутоа е реализацијата до нештото кое што треба. По големи реализирани проекти, преска не ги набројавме, не ги ставивме, пошто мислам дека вече не е многу интересно да ги броиме, се 22 по големи проекти кои што завршени за 2 години. Малте не, секој месец по еден голем проект. На дневна основа, оно што го работиме, не знам, помош за дете с прводеленче, социјална категорија, за секој новороденче по 6000 денара. Првачето. Првачето. Храна за секоја дете, укажувањето на функцијата на мој обштинар. Значи, секоја една можна точка од обштина Кавалаци не е допрена, одноставно не остана недопрена. Дали е тоа земјоделието, дали е животната средина, дали е во делот на садењето на дрвца. Значи, буквално си функционираме во секој поглед така како што е замислена да биде обштината. Ја замислена да биде. И тука јас сакам да кажам и дека и морам се заблагодарам значи, на советниците. Меѓутоа, би заблагодарил прво на сите советници, затоа што се советници избрани од народот, кои што јас ги почитувам максимално. Меѓутоа, поготово би заблагодарил на советничка група предворена од ВМРО ДПМНЕ. Би се заблагодарил на независните советници, како што е Сакалиев, како што е Зоран, како што е Јован, кои што делумно, а може би целосно учествуваат во делот на ова градење на општина Кавадаци, на советните од Левица, кои што учествува според неговите убедувања и работи. Меѓутоа, не можем да ги оправдам советниците на Социјалдемократскиот сојуз, каде што за суштински работи на општината гласаат против. Пример за носење на буџет на општината гласаш против. Тоа е пукање во нога или едноставно не функционирање на општината. Ако треба да доверим општината да не функционира, не знам која му е целата помата мощ. Значи,
мислам дека треба да се гласа за буџет за, а постоа брани го, критикувај го, укажувај како што мисле, кои што мисле, тука сме да се слушнеме како со граѓани и граѓани и на крајот од денот нема лудба тоа што зборим во совет, затоа што секој застапува некаква страна. Меѓутоа многу битен е моментот да ние нашите сограѓани не ги манипулираме, не ги лажиме и му кажуваме реалноста на советот. Затоа што ако лажиме, кога тогаш ќе испаде неведелина и тоа луѓето ќе го приметат. Така да мислам дека улогата на советот е една голема голема улога. Јас без совет ова не би можел целото го спроведам и пак ќе кажам, оне сите што подржуваат како советници без разлика од каде доаѓаат во делот на подршка на буџетот, во делот на парципацијата нивна како луѓе во јавните предпријатија, во самата општина, и како е добродојдена за тоа што и сами гледате по други општини кои што не функционираат советот, дека кој каква желба да има да направи, дека тоа е не може да се работи. Не можно да се реализира. Кога спомнавме за буџетот, не спомнавме на работа дека општина Кавадаци, кога реков, треба во прав момент, во право време да се направат неколку работи. Искористивме голема површина од Витачево. Тоа би страна Витачево, знаете, категорија на земјиште е 7, 8, 9, каде што буквално е необработлива и оставена така. Оставена. Општина Кавадаци изготви следејќи го трендот и следејќи ги сите случувања светски и на пониско ниво, изготвивме урбанизација за 50 мегавати фотоволтаици. Тоа земјиште Општина Кавадаци успеа да го продаде за 3 милиона евра. А тоа е земјиште од 50 хектари. Од 50 хектари земјиште за 3 милиона евра. Или да постигнеме 6 евра по квадрат на метар квадратен земјиште. Е, тоа е улогата на општината за да се изгради нешто кога... Привлекување на инвестиции. Со само тоа се може да комунали, па сега се градат фотоволтаиците. Тоа се работи кои што една од покрупните, која ќе би ја спомнал, за Општина Кавадаци да добро се развива. Јас сакам да укажам и покажам на некои работи дека крајната цел како началник покрај комуналното уредување, подигањето на хигиенато градот, подигањето на хигиенато во секое село, изнесувањето на комунален. Така, сега нема место каде што не се изнесува. Тоа веќе за мене... Семенува ли свеста кај граѓаните, се трупаат ли уште диви депони или сепак она што го работи комуналец и во најоддалечените села, веќе хигиената е на повисоко ниво и таму? Далеко, далеко на повисоко ниво, диви депони малата не и да нема на територија на општина Кавадаци, таму кај што има... Би кажа на отпад се. Па ја не знам колку би кажа отпад, изфрлиш ми колку диви депони и решив ми, колку джубриште решив ме. Таму се подигна зелени површини, да, на многу од тие зелени. Се подигна зелени површини и тоа е за поздравување. Еве сега последното што го правиме, тоа е во Страшев Пинџур населба, дел од шумарство училиште Тенечи Мало, 20 милиона денари до година ќе отпочнеме нов градски парк со површина 17 метри квадратни, со повеќе атрактивни локации таму за спорт, за пешачење, со поврзување со самиот кеј. И една работа треба да не е јасна. Ние како развиваме општината и како тоа го урбанизираме и комунално го уредуваме, така ќе ни биде поубаво и трајно. Меѓутоа, ако периферски го забеталиме, и што треба да очекуваме? Дека некој ќе дојде друг да го и чисти или дека таму ќе се населат луѓе кои ќе сакат да живеат? Не. Напротив, тоа ќе се таложи и така да мислам дека таа комунална изградба или проширување на сите фази и незанамерувањето на било кој сегмент од општината е правата придобивка за градот. Крајната цел, мене како градоначалник, а верувам дека ќе успеам во таа ситуација, ова недела ќе подпишеме меморандум за соработка со МАНУ, со Македонската академија на науки и уметност, со тим од 15 врвни професори, членови на МАНУ, академици, кои ќе учествуваат во идната изготовка на топлификација на општите Кавадаци. Ево, прв пат јавно вака званично го кажувам, не се го кажувам ниту во предизборна кампања, ниту никаде. Меѓутоа, самата подршка од амбасади, самата подршка од UNDP
и подпишувањето на договорот со подршка од 10 милиона денара за физибилити студија, за подготовка и наоѓање начин за аерозагадувањето на општината Калаати да го спуштиме, топлификацијата е правиот начин. Што ќе значи тоа, накратко би сакал да укажам за граѓаните кои што ова ќе го презентираме наредната година и ќе го отпочнеме, сигурно се работи едно 6 до 9 месеци на физибилити студија, а отпосле се премине кон идејно проектирање и добивање на трајна хартија за имплементација во реалност. Топлификацијата значи една благородна ситуација за било која општина, каде што нашите испитувања до сега што ги имаме, во Кавадаци имаме 4900 стамбени единици во колективно домове или 290 згради. Останато е деловни простори или индивидуални куќи, братски, семејни или било како. Над 70% од населението во општина Кавадаци дома имаат веќе инсталирано радиаторски систем. Значи централно грејење на некој начин во секој стан, куќа, над 70%. Доколку некако општина успееме да направиме топлификација за општина Кавадаци, таа топлификација ќе ја каже физибилити студија, ќе го каже стручниците од МАНУ, нема можеби да биде една топлификација, може би да четири, може би да три брзост на потреби. Територијата и територијата, гравитацијата, надморските висини и сите други работи. И успееме како општина да ги изградиме тие топлификации. Да донесеме до секое семејство, до секоја индустрија, до секој јавен објект, до секоја деловен објект. Донесеме топла вода. У месец октомври до месец март, април. Топлата вода е многу лесно приклучлива до секој семејство. Како што кажам, над 70% имаат радиаторски систем, нема да се изложат граѓаните на трошок и посебни. Да. И носиме буквално цевка до самата куќа, до самиот влез, се вразуваат на таа цевка и они вече го решиле грејењето и затоплувањето през зимскиот или есенскиот период. Со тоа, мислам дека трајно ќе го решиме аерозагадувањето на општина Кавадарци. Меѓутоа, сега се работи физибилити. Некој ќе праша колку ќе кошта тоа по квадрат, колку ќе кошта по метар кубе, колку ќе кошта да, по месец. Да, треба да се изанализира. Анализи се направени. Ја уверувам дека од најефтините енергенци што ги имаме сега, дали е дрво, дали се пелети, дали е електрична енергија, дали е дизел гориво, нема да кошта повеќе плюс минус 10%. Дори може да проведе и поевтино во некои домови за топловењето. Меѓутоа, ако успееме да ги затоплиме сите со топлификација, кога ќе биде на газ, ќе има сончеви колектори, ќе има сончеви панели на струја или алтернатива на дизел, кога ќе биде еколошки со филтри сите работи, и донесеме да секој семејство топла вода и ги загрееме луѓето со радиаторски систем, мислам дека поголем благодет нема. И многу повеќе ќе ги кошта него сегашното грејење. Втората фаза на таа топлификација е идејата која што има многу поодамна, уште со градењето на топлификацијата на Фени и оправданоста од таа ситуација, градењето на уште една цевка од самата топлификација до Фени. И доколку Фени како алтернатива функционира и работи во континуитет, ние таа топлинска енергија која што ја фрлат од така наречената жгура, ќе треба да абсорбираме и ја претвараме во пареа, ја донесиме до градот, ја претвориме во вода и водата ја грееме бесплатно. Тоа ќе биде одржлив проект. Меѓутоа, на нашата физибилити студија и економската студија се прави на најлошата вариант. Настрана Фени, настрана се на најскапто гориво да загрејаме топлификацијата, да добиеме цена за граѓаните. И гарантирам дека тука ќе се добие одлична цена и секој граѓанин ќе добие дома, како што е топлификацијата деловно во Скопје завршена, топла вода, односно добиваме ние радиаторски или фенколери или било како загревај. Замислете сега ви едно, не знам, петочлено семејство, кое што, не знам, дечки ви се на училиште, родителите на работа, едноставно не го мислат за грејењето. Зошто го кажам ова како такво? Затоа што за мене е многу по-добра топлификацијата во моментот и наредните 20 години, него гасификацијата.
гасификацијата како прво се покажува дека зависимо од многу и далеку е се уште така. Второ, ако донесиме газ до секое семејство и било како, а приклучокот на газот кошто од 1500 до 2000 евра, само приклучок, и внатре во семејството секој ќе мора да смене три основни работи. А тоа, например, се шпорет, кој ќе го користи пред цела година, ќе треба да го направи на газ. Бојлерот за загревање ќе треба да го направи на газ и она централно котле што го има, дали било до вчера на дрвја, на нафта, пелети, ќе треба да го смене на газ. Тоа е инвестиција од 10.000 евра. И тоа е многу голема изложеност со самите граѓани. И неможност во моментот да го направи. А со топлификацијата тоа е решливо во самиот момент. Има уште многу работи за кои што можеме да говориме, меѓутоа во интерес на времето да ја спомнеме противпожарната единица, бидејќи се постигна една значајна опременост на противпожарната единица, меѓутоа како со кадар, така и со материјални средства, возила. Сега еве последно беше и амбулантно возило за противпожарната единица. Гранжалнче малтене сме една од најдобрите во Република Македонија во поглед на екипираност, бидејќи нашите пожарникари се покажа успешни во помагањето кај наши соседи и останати општини. Смисълот на пожарната претходно беше изгубен дека имаме противпожарна заштита територијална. Значи, јас кога дојдов градоначалник, противпожарната единица беше со 8 пожарникари со просечна старост над 50 години. Услови балтер немаше таму, ниту за престој, па камали за дежурства или за било што. Имаше едно возило ФАП и едно возило ДАФ. Стари гражи, без затоплување, значи, може да имате снимки, да ги видите, тоа беше една ужасна ситуација. Комплетна реконструкција, нови гражи, самиот дом на пожарникарите комплетно и во момент имаме 28 пожарникари заедно со командантот на територијалната противпожарна единица. Работат во 4 смени, 365 дена, нормално како секоја една друга институција. Обученоста нивна е на највисоко ниво, опременоста е на највисоко ниво и од опрема лична, меѓутоа и од колективна опрема која што поседува. Имаме само 3 комплетни парови за интервенции во делот на, не де Боже, тектичка интервенција, сообраќајни интервенции, било како за делување. Имаме сега, мораме да ги броиме, значи имаме два ФАПа, имаме Форд нов камион, имаме Волво, имаме ДАФ, имаме скала противпожарна до 31 метар, имаме 4 джипа со под 400 литра вода, нови кои што може да влезат било каде, во било која уличка, со црево до 300 метра, со 30 бара притисок, а исто така да делуваат и во делот на теренски пожари на отворено. Некде околу 12 возила се сега таму. Сусема сменет личниот опис на единицата за овие 6 години. Од преднедела ден имат амбулантно возило, кое што по опис и попис треба да го имаат при поголеми интервенции. Они се обучени за да си даваат и само помош, меѓу тоа и да заштитат население. И не да е Боже, ако пожарникар е повреден или вдишил чад, момбето е опремено комплетно со кислород, со дефибрилатор, со респиратор. Комплетно опрема има за да можат да во моментот делуваат прво за нив, а ако има потреба и за било кој друг, додека дојде брза помош или да не биде брза помош заробена цело време, додека таму пожарникарите интервенираат. Значи, јас, ако нешто во животот дете сум сакал, значи, како дете, значи, тоа е пожарникар, полицаец, доктор, значи, униформа почитувам, така да тука нема дилема дека треба пожарната да биде на највисоко ниво. За не да е Боже. Да не е за подрек, ние последниве 2 години пожарите на куќи и опожарници ни е намалена со 70%. Тоа е добро за тоа што и преку јавното предпријатие комуналец чисти се годишно по 300-400 джеца. А порано тоа беше заборавено од врска граѓани. Се дигна свеста на луѓето да се одржува оджак, да се само грижливоста за делот на имотот. Ги правиме вежбите по школи, во основни, во средни, секаде, за земјотрес, за пожар, за поплави. И денес, како да си гледате на прсти, јас морам да обелоденам, може малку ќе ги страчам,
понеделник се подпише наредниот договор, 300 долара, Америчка амбасада ни одобри средства за купување на опрема противопожарна и до уредување на противопожарна единица. Општина Кава, за тоа што сварно виско котира со противопожарната единица, нема да биде себично, ја го кажувам јавно, ќе ги споделиме тие средства со уште трите противопожарни единици, Неготино, Свети Николи и Верас. Регионално, значи. Регионално ќе ги поделиме средствата. Мислам дека ние ќе добиеме малку повеќе се како носители, али и они да добијат, затоа што сепак имаме моменти кога и колективно делуваме на регионални пожари. Се покажа нашите пожарникари во Република Турција, за жал, на катастрофалниот земјотрес со илјадници жртви. Се покажа каде што секаде во државата имало поголем пожар и на отворено и на затворено се повикани и делуваат. Така да во секој момент општина Кавадарци има 16 пожарникари кои се активни, односно 7 до 8 се на смена, а другите 9 до 10 се во приправност и за 15 минути треба се во самата противопожарна единица и да делуваат, не боже, на било каква интервенција. Се што е она во ингеренција на општината, во делот на безбедноста, во делот на противопожарната единица. Еве, никако не ги спомнавме камерите кои ќе ги има општината. Сейф сити, каква е безбедност? Сега Скопје, нашите сограѓани слушаат сейф сити, мислам... Ние тоа го имаме и во Кавадарци. Да, ние Кавадарци вече тоа го имаме 5 години. И јас, тоа не е тајна, 275 камери ја има на територија на општина Кавадарци. 275 камери кои се во функција, 275 камери кои што го наблюдуваат безбедноста на граѓаните, имотот на општината и сите јавни површини кои што треба да ги заштитиме. Имаме на самите влезови, излези и таму кај што мислиме дека треба да се заштити сето население. И не да е Боже да дојде до било што, а доаѓа, многу кривишни дела. Многу кривишни дела, обвинителството, ој во Кавадарци. Заедно со полициска станица, со ОВР Кавадарци, ги речистуваат токму преку овие камери. Што значи? Тоа значи дека снимка може да се гледа и да се извади само по наредба на судија од предходна постапка како кривишно дело, нормално, и таа снимка да биде валидна и да се земе да се... Како доказ. Никаква друга злоупотреба не смее да постои. И кога ги имаме тие сите камери, ние нема да шпекулираме, меѓутоа многу пати сме помогнале на полицијата, на обвинителството, на судството да многу случаи бидат прочистени. Меѓутоа не само прочистени, и бидат пронајдени сторителите кои што е многу важно. Успеале да направат дело и да побегнат од самото место на настан. Така да со последните случувања во она што се случи во Скопје, ја не би давал публицитет на таа работа, затоа што едноставно ми е тешко да го зборам она што се случи, поготово за најмалата Вања, па макар и за возрастниот од Велес. Така да, она со Вања што се случи, за мене е, како да кажам, живееме секундено со тоа. Не да се грижиме за нашата безбедност. Не да се грижиме само безбедност за нашите деца, него обшто, такво морбидно случување не е убаво, не да не е убаво, него е недопирливо за мене, несватливо. Несватливо за човечкото. Мислам дека за човечкото општество тоа е безвредно да се коментира, него треба да се правдата и правдината и судот излезе на виделина и да се расчисти како ситуација. Во делот на она што значи образование, кај нас, и нашите менеджери, јас ги, на некој начин, ги давам сигурност на нашите жители, дека нашите школи се безбедни, дека нашите школи имаат систем за видеонадзор, имаат соодветни стручни кадри, соодветни менеджери, и нормално ова е велика биде подигање на свеста на секој класен раководител, на секој одделенски раководител, на секој менеджер на секој школа, да навремено се интервенира за било што. Знаете, ако одиме се по закон и очекуваме, законите неги се правени за по широка маса и било што, место има изолирани случаи или изолирани случаеви каде што треба се реагира навремено. Така да, со Сейф Сити кои што ги имаме во Кавадарци и со сите камери кои се поставени, ние
можеме да делуваме заедно, значи со полиска станица, со обвинителство, со судство во било кој момент. Меѓутоа, најбитно од се да ни превенираме, а да не дојде таква ситуација како што дојде на некои други места. Значи, превенцијата, заедно да се работе, и ја работиме со полиска станица, работиме со Совет за безбедност, не само во делот на сообраќај, и во делот на тоа што дете, како треба да реагира во дадена ситуација. Значи, буквално, нашите деца се во обществото изложени на се и се што, а таа изложеност ние мора да ја покриеме со нешто. Нашите деца треба да знаат како да реагират. Не треба да бегат од секој ден, не треба да биде параноја, не треба да биде затвореност, меѓутоа треба да почнат да ги разпознаваат работиве и реалните опасни закани. Градоначалниче, доаѓа 2024-та изборна година, што ќе значи тоа за Кавадарци? Митко Јанчев останува градоначалник? Апсолутно, да, Митко Јанчев си останува градоначалник. Митко Јанчев е избран од граѓаните. Избран од граѓаните со над 76% доверба. И јас нема да ги оставам граѓаните, дојка не си ги завршам сите они од поштати работи. А искрено да ви кажам, и пред се ми представува и задоволство и чест што ја обавам оваа функција. Не се осечам изморен. Имате се уште енергија и покрај си подневните контакти. Да, и покрај си дневето. И мислам дека имаме многу повисоки крајни цели кои што треба да ги постигнем. Ја спомнавме топлификацијата, граничниот премин, забиколници за Кавадарци, патот горен дол и Дисан и подигање на економијата како што се движи во општината Кавадарци. Додека не ги завршиме тие работи, јас нема да бидам задоволен како градоначалник дека сме направиле права ситуација за општината Кавадарци. Пак ќе повторам, тоа е трајната вредност на општината Кавадарци. И еден момент не го кажав, може би е тешко да испаднеме на автопат, меѓутоа не е тешко воопшто да имаме барем експресен пат до автопат. Значи, тоа може да го правиме со некоја наредна влада, со некои наредни витувања и сега општината Кавадарци. Че биде таа што граѓаните треба да бидат мудри и мудро да извлечат од сите оние кои ќе витуваат, а ја верувам дека еве ВМРО ДПМН е како моја матична партија, че има ветување во Обштина Кавадарци и во град Кавадарци, да ги оврзиме како потенцијални идни мандатори на влада да вратат на Обштина Кавадарци. А нема да му бараме да не направат уличка, тротуарче, него ќе бараме клучни проекти. Бивеќи ние улиците ги абсолютно ги завршивме. Клучните проекти е експресен пат до автопат, пато до Долни Дисан, Горе Дисан, граничниот премин, забиколници за општината Кавадарци, од 5-3 да ни прифанат, ние ќе бидеме задоволни. Градоначалниче, благодарам што прифатив тебе малку пошироко да зборувам, иако има уште многу теми за кои што можевме, меѓутоа во следна прилика. Благодарам за одвоеното време. Благодарам и на вас како медиум и најшкога најдобро сака си изказиш, декаш најмалку ќе кажиш. Меѓутоа, мислам дека ние секогаш имаме отворена и конструктивна дебата во интерес на граѓаните. Благодарам. Почитувани, ова беше емисијата Го сакам Кавадарци со првиот човек на општината, господинот Митко Јанчев. Слушнавте за она што е сработено, она што се планира да се работи. Крупни проекти се најавуваат и за следниот период, меѓутоа и се отфрлија многу спекулации дека Јанчев ќе замине од раководната позиција на општината. Благодарам што бевте наши гледачи. Следете ги и понатаму емисиите со наслов Го сакам Кавадарци. Имајте секое добро.